Според информациите на Министерството за здравство, вчера од направени 741 тестирање беа регистрирани 213 нови случаи на ковид-19. Во Скопје 103, Куманово 16, Штип 9, Прилеп 9, Тетово 16, Струга 4, Велес 5, Битола 2, Охрид 1, Кавадарци 19, Гостивар 9, Струмица 3, Радовиш 2, Кочани 1, Пробиштип 3, Делчево 3, Кратово 1, Свети Николе 2 и во Неготино беа регистрирани пет нови случаи на коронавирусот. Битката со опасниот вирус ја изгубија 26 лица. Седум пациенти од Скопје, тројца од Куманово, еден од Прилеп, четири пациенти од Тетово, еден од Струга, тројца од Битола, еден пациент од Охрид, еден од Гостивар, еден од Струмица, еден од Крушево, еден од Виница, еден од Делчево и еден пациент од Свети Николе. Од нив двајца се починати вон, останатите се починати во болнички услови. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 73.851. Бројката на оздравени пациенти е 50.046, на починати 2147, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 21.658.